Економскиот факултет при Универзитетот Гоце Делчев воспоставува соработка со Економската асоциација ЕБЕС, која делува на ниво на Европа и Азија. Станува збор за една од најголемите економски асоциации, чиј заменик председател Мехмет Хусейн Билген изминативе неколку дена е во посета на Економскиот факултет. Почестени сме со гостувањето на професорот Мехмет Билген, кој што доаѓа од Државниот универзитет во Истанбул, Турција. Освен како професор, овде ни доаѓа како гостин во улога на заменик председател на асоциацијата, Економската асоциација ЕБЕС, која ги организира, која организира едни од најпознатите на европско и на азиско тло конференции од областта на економијата и обштествените науки. И со подпишувањето на овој договор ќе се продлабочи таа соработка која што ние ја почнавме на конференциите на ЕБЕС, со можност да сите професори од економскиот факултет и професорите од другите обштествени науки да имаат подобри можности и шанси за публикација во овие списанија. Професорот Билген покај подпишувањето на договорот одржа и три предавања за студентите на УГД. Предавањата ги одржа пред студентите од економскиот факултет во Штип, Струмица и Скопје. I got invitation from colleagues at Economy Faculty of Shtip University, and I'm very glad to be here. I am going to give three classes or three seminars in Shtip, in Skopje, and in Strumica. And I'm really glad to be here. It is very great university. It has nice campuses and one of the, I think, the second largest university in Macedonia, the state university after the Kirill Metohid University. So what is going to be your lecture about? Actually, about the Turkey, the relationship, the economic and trade relationships between Turkey and Macedonia. And in lecture, of course, I give some details about Turkish economy, about the, you know, political friendship between two countries, and then the economic and trade relationships between Turkey and Macedonia. Actually, Turkey and Macedonia, they have very actually good relations, friendship relations in terms of politics and also in terms of economic and trade. I don't know if you know, but Turkey is the first country that, you know, recognized the independence of Macedonia. So politically have very good relations, and we can see the results of these political good relations in the trade area and also economics area. The trade volume between two countries for last year was more than 400 million US dollars. Продеканот Давчев и професорот Билген посочија дека заедничката соработка ќе продолжи, а во план се и заеднички истражувачки проекти кои ќе ги направат професорите од двата универзитети. Мехмет Хусейн Билген е економски експерт и моментално редовен професор на Државниот универзитет во Истанбул.